Македонско-грчкиот спор за името останува во фокусот на домашната и меѓународната јавност. Шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас тврди дека Атина веќе го подготвува теренот за грците да го прифатат сложеното име, но вели дека од другата страна не постои таква подготвеност. Бара од македонската влада пред јавноста да го образложи сложеното име за кое преговараат двете страни. Грчката влада презеде одговорност да каже јавно дека сака промена на името и дека ова име ќе биде сложено за сите употреби со конкретна одредница. Излеговме јавно и кажавме дека во ова име ќе биде вклучен и терминот Македонија. Ние си ја завршивме нашата работа. Уште чекаме од Скопје конечно да излезе јавно да каже во ова сложено име која ќе биде придавката пред именката и да го опише тоа пред нивниот народ. Јавноста во Македонија е целосно информирана. Возврати македонската влада. На билатералната средба меѓу премиерите Зоран Заев и Алексис Ципрас на економскиот форум во Давос, за прв пат после две децении се откочија процесите кои водат кон достоинствено решение на отворените прашања на Република Грција и Република Македонија како две соседни европски земји. За демонстрираната добра воља од двете страни јавноста беше целосно информирана. Изнаоѓањето взаемно прифатливо решение е можно и за таа цел во тек е преговарачкиот процес. Портпаролот на грчката влада пак Димитрис Цанакополос, прашан за последните протести во Атина и слоганите Македонија е грчка. За тамошните медиуми, истакна дека врз основа на меѓународните договори, географската област Македонија не и припаѓа исклучиво на Грција. Многу добро знаете дека врз база на меѓународните договори, географскиот регион на Македонија не и припаѓа исклучиво на Грција. 51% од Македонија и припаѓа на Грција, околу 30% на Бугарија. Останатиот дел и припаѓа на ПРМ и 1% припаѓа на Албанија. Затоа, ако преминеме на суштината на разговорот, гледаме дека географската област на Македонија во моментов им припаѓа на различни нации и држави. На двата протести кои се одржаа во Грција се бараше да не се употребува терминот Македонија во името на нашата земја. По последниот протест во Атина, македонската и грчката влада истакнаа дека остануваат посветени на преговорите за изнаоѓање на решение за дводеценискиот спор со името.